Во петиот ден од месецот јануари го почитуваме споменот на Свети Наум Охридски. Овој голем чудотворец е роден околу 830 година во југозападна Македонија во семејство на благородни родители. Презирајќи го земското распадливо богатство, тој од младоста го засакал Христа и за своји учители во богопознанието ги избрал светите Кирил и Методи. Во нивното апостолско дело за просветување на народите се покажал како еден од најревносните ученици и сотрудници. Со нив дејствувал и во Рим, каде што се прославил со својата ученост и познавањето на многуте јазици. По завршувањето на Моравската мисија ја основал Преславската книжевна школа, а кога неговиот собрат Климент станал велички епископ, во 893 година се преселил во Охрид и неуморно се вклучил во дејноста на Охридската книжевна школа и евангелизацијата на Македонија. Авторските книжевни и химнографски дела го откриваат како богослов со длабоко познавање на Библијата, православната теологија и црковната историја. Свети Наум за време на животот се покажал како жив образец на духовниот и монашкиот живот. Сакајќи погодно место за непречен, богоугоден подвиг и мирен крај на овој привремен живот, во 900-та година на брегот на Охридско езеро ја започнал изградбата на манастирот, посветен на светите архангели. Се упокоил во својот манастир во 910 година, каде што лично свети Климент со почести го погребал. Свети Наумовиот манастир, имајќи ги благословот и закрилата на својот свет ктитор, набргу се развил во многуброен и познат монашки центар. На 5 јануари 2010 година прославуваме значен јубилеј, 1100 години од упокојувањето на свети Наум. Свети Наумовото наследство има универзална димензија. Тој е духовен татко и вдахновение на монасите во Македонија. Неговиот гроб со чудотворните мошти, за оние што со вера пристапуваат, е просторот на многубројни исцеленија, а манастирот со црквата символ на обстојот наспроти историските бранувања. 5 јануари, ден на упокојувањето на Свети Наум Охридски.